Порше се огласи со најновото дополнување на линијата Heritage Design. Третиот производ е 911 Spirit 70, инспириран од 1970-тите со бројни ретро-стилски знаци насекаде. Ќе бидат произведени само 1500 примероци базирани на GTS кабриолет со погон на задните тркала. Како таков, има 3,6 литарски боксер бензинец, електричен мотор и турбо и високонапонски систем за комбинирана моќност од 541 коњска сила. Каросеријата има уникатна маслинова зелена боја, додека деталите како црна рамка на ветробранското стакло, мек покрив и три ретро ленти на хаубата го комплетираат изгледот. Натписот 911 на хаубата е издолжен, исто како во минатото, додавајќи дополнителна доза на носталгија. За да го повтори изгледот на старата школа, Порше амблемот на хаубата го направи речиси идентичен со оној што се користеше во 1963 година. Внатрешноста на новото специјално издание 911 го продолжува носталгичното навраќање на 70-тите години. Текстурата на седиштата има шема што наликува на карирано знаме. Материјалот што се користи за обележување е комбинација од текстил и предиво. Друг пример за вниманието на деталите е групата инструменти, чиј целосен дигитален дисплеј од 12,65 инчи има бели покажувачи, линии на скалата во аналоген формат и зелени цифри, што е уште една асоцијација на класичните 911 од минатото. Битна разлика е што специјалното издание е многу поскапа и цената започнува од 210.000 евра.